Итно е потребно да се надумести за губеното време, порачува европскиот експерт Райхан Прибе во својот последен извештај по посетата на Скопје во јули. Во правосудството, само една од 12 препораки, дадени пред две години, е имплементирана. Тоа е формирањето на Академијата за судии. Експертската група заклучува дека мал број на судии кои имаат моќ во судството вршат влијанија врз останатите колеги, услобувајќи ги со нивното унапредување. Прибе порачува за оваа група на судии да бидат применети професионалните и етичките правила, а доколку се утврди кривична одговорност и да одговараат. Сепак, генералниот реизбор не е решение, од причина што ваквото однесување не е универзално меѓу судиите. Постои опасност да се злоупотреби, а мора да се почитува и поделбата на извршната и судската власт, која треба да действува како независна. Во извештајот се сведочи дека системот за доделување на судски предмети по електронски пат бил злоупотребуван, доколку судијата не бил подобен, бил распределуван во друг суд или испраќан на службен пат или на одмор. Ревизија на системот никогаш не била направена, ниту од Врховниот суд, ниту од Судскиот совет. Голем број судии информираа дека имале директно влијание од високи судски инстанци или дури од политички елементи, поврзани со закани за сериозни последици, пишува во извештајот на Прибе. За делот овие судии се поведени дисциплински постапки, поради што се бара да се истражат масовните смени на судиите во изминатата деценија. Голем делот извештајот е посветен на Судскиот совет, за чии членови било речено дека изгубиле контакт со професијата. За да се обезбеди поголема заштита од непотизам и кронизам, во Судскиот совет се предлага да членуваат независни лица, да се слуша и гласот на адвокатите или на професорите од правниот факултет, бидејќи во судската фела сите се познаваат меѓу себе и тешко е да се обезбеди целосна независност во одлучувањето. По скандалот со прислушувањето, кој е оценето како масовно прекршување на човековите права, состојбата е непроменета, бидејќи УБК и натаму го држи монополот за системите за следење, пишува во извештајот на Прибе. Постојат индиции дека прислушувањето продолжило и по препораките на групата. Новата влада се чини посветена да ги отстрани слабостите во разузнавачките служби, но сето тоа е во почетна фаза. Прибе препорачува интензивна контрола на работата на УБК како итна реформа. Ниту една препорака за медиумите од 2015-та до сега не е применета во целост. Се изразува загриженост за состојбата со печатените медиуми, особено по затворањето на весниците на МПМ, а се констатира и дека новинарите се под политичко влијание поделени помеѓу двете неголеми партии. Тој очекува стратегија која ќе ги опфати сите засегнати страни. Прибе порачува, грешките во минатото не треба да се повторат и една форма на заробена држава да се замени со друга. Клучно е граѓаните да се уверат дека сите државни институции работат за јавниот интерес, го почитуваат законот и професионалните стандарди без партизирана администрација. Компромисните решенија се предлага да се бараат заеднички меѓу власта и опозицијата.